граѓаните знаат кој ја заслужува нивната доверба и за кого треба да се произнесат на 19 октомври. Е, почитувани присутни, тоа е успех. И тоа е доказ дека Знам не е кампањска партија, туку автентично свое автохтоно движење, кое што се роди од народот, е со народот и работи за народот. А на 19 октомври ќе ја добиеме нашата најголема награда, честа да продолжиме да го водиме Куманово и во континуитет да го менуваме и во следниот четиригодишен мандат кој што е пред нас. Максим Димитриевски, кандидат за градоначалник на Куманово. Реден број 2. Знам и Куманово знае. Движење Знам за наша Македонија.